по добиените извештаи од Управата за хидрометеоролошки работи и она што беше забележително во изминатите неколку дена, знаете, веќе информиравме јавноста, вчера излеговме на терен да направиме првичен увид. Јас бев присутен во Преспанскиот регион, а останатите мои колеги од подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и други членови од мојот тим и од Министерството беа присутни во сите региони во Република Македонија и јасно и евидентно е она што го укажуваше Управата за хидрометеоролошки работи, дека неспецифичните временски услови ќе предизвикаат штети на овошните насади во цел регион, во сите региони во Република Македонија. И по тие извештаи и констатацијата на лице место, после 2-3 денови од поларните студови кои што ја зафатија Република Македонија, се констатираше дека овошните насади претрпеа значајни штети и заради тоа владата итно заседаваше и донесе две значајни одлуки кои што се однесуваат на итно формирање на комисии. Беа уште во текот на седницата на влада беа формирани комисии кои што во состав од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, стручни лица кои што се експерти од областа на земјоделството, посебно во овоштарството, од Агенцијата за потекнување и развој на земјоделието, од земјоделскиот инспекторат да излезат на терен и еве како што гледате сега сум во увид на терен заедно со комисијата од подрачната единица од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кавадарци да направам увид како тече постапката во делот на обезбедувањето на итна првична процена за штетите кои што се предизвикани од мразот. И втората одлука која што беше донесена да се формира интерресорска комисија помеѓу институциите кои што ќе утврдат методологијата врз основа на која што ќе се направи процената за штетите, а базирана на првичните проценки од страна на комисиите кои што треба да ја реализираат во најкраток можен рок. Јас само сакам да кажам дека и она што го подготви како извештај Управата за хидрометеоролошки работи во соработка со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство е дека е зафатена територијата на Република Македонија во целост, сите региони со исклучок на 2-3 општини, Гевгелија, Дојран, Валандово во јужниот дел на Република Македонија, каде што да речеме најголемиот дел од земјоделските површини кои што се со овошни насади не беа зафатени од ова, можам да кажам, неповолен климатски настан. Врз основа на она што беше објавено, нели владата истно заседаваше и ја донесе таа одлука за констатирање на временските неприлики, неповолните климатски настани и можам да кажам дека во сите региони комисиите се присутни од денешниот ден. Значи итно постапуваат и ја прават таа првична проценка и врз основа на тоа ќе биде подготвен извештај за сите региони во Република Македонија, освен за општините кои што ги спомнав, и на база на тие проценки ќе се направи методологија по која што ќе се врши проценката за штетите и по која што ќе постапува комисијата за утврдувањето на штетите предизвикани од мразот. Сакам да упатам еден апел до сите земјоделци кои што претрпеа штети, дека ние сме секогаш со земјоделците и сме постојано со нив. Секогаш се грижиме за нивните интереси и како што во изминатиот период, во изминатите години, имавме искуство во помагање при штетите од неповолните климатски настани и овој пат ќе помогнеме како влада и како министерство во надминувањето на проблемите предизвикани од оваа штета. Уште вчерашниот ден кога ги добивме резултати од хидрометеоролошкиот завод, кажа дека температурите се доста ниски и во разговор со заместник министерот господинот
Ванчо Костадиновски. Уште минатата ден, вчерашниот ден, испадавме на терен да изгледаме првично какви се резултатите. Во овој вчерашниот ден и денешниот ден формиравме 4 комисии на територијата на општина Кавадарци и по локалитети испадавме на лице место на терен за да се огледаме првичната состојба и на одредени локалитети како што е например во делот на овде Рибарци, Сопот, делот на Црноречите покрај Црна река, Марина, Паликуре и останатите делови. Првичните проценки се дека штетите во делот на лозарството и во овощарството се доста големи. Во понатомошниот период во соработка со Централата од Министерството ќе направиме план како тоа ќе се одвива, ќе повикуваме сите земјоделци во понатомошниот период во текот на наредните денови, кога ќе се разработи како ќе биде методологијата, ќе бидат офатени сите земјоделци кои се запишани во регистрот, па и оние кои што не се, бидејќи ние имаме и фармер регистар и лозов катастар, така што во наредниот период ќе смогнеме сили на целата територија на општина Кавадарци и општина Росман да испадеме во пресад на сите земјоделци и правично да оцениме штетата во делот на лозарството и овощарството. Митко Гинов од село Ваташа, општина Кавадарци, регистриран земјоделец, лозаро-овоштар и денес излегов на терен од овие временски неприлики да видиме, да констатираме што има и што нема. А на крајот излезе дека нема ништо. Борбата е многу тешка, затоа што ова е стварно чудо невидено од моја страна. Ама баш ни еден зелен ластар да можеме да пронајдеме, за да видиме бар малку да се утешиме. Ептен ми е тешко, ми не знам друго што да кажам, бараме помош од институциите да видиме докаде и како можеме да го решиме овој проблем.